Сите граѓани се еднакви пред уставот и законите, па зошто да се толерираат оние кои не ги плаќале долговите на време, коментира дел од правната фела откако уставен пресече. Нема застарување на извршувањето на долговите, кои што претходно, согласно последните измени на Законот за облигациони односи, требаше да застаруваат за 10 години. Во однос на ланските измени на законот со кој каматата не може да го надмине долгот, адвокатот Александар Томановски вели дека се исправни, но во однос на застарувањето на долговите, појаснува дека уставен е во право, бидејќи на тој начин се обезбедува економска и правна сигурност на доверителите. Сметам дека беше избрзано донесена таа одлука, без да се зема во обзир правата на доверителите и бидејќи на некој начин се ствара економска и правна незаштита према тие луѓе, а од друга страна треба сепак да се прави контрола на извршувањето и према извршителите, тоа треба да го прави Министерство за правда, бидејќи тие се формирани од страна на Министерство за правда, и да се види зошто повеќе од 10 години не се извршуваат одредени предмети. Потегот на уставен го осудија здруженијата по чија иницијатива беше изменет Законот за облигациони односи. Велат одлуката е на штета на илјадници граѓани, а очекуваат реакција од владата и собранието. Тие уште минатата недела ги повикаа судиите да не дозволат повторно извршувањата да не застаруваат и истакнаа дека е сомнително тоа што Уставниот суд еднаш не поведе, а потоа го оспори истиот закон. Според брифирањето на уставните судии, тие воопшто не се занимавале со роковите. За судот спорно било што законот почнал да важи веднаш, па доверителите немале време да се прилагодат. Забележуваат и на ретроактивноста на законот со што ги застарело веќе почнатите постапки за извршување. Од уставен велат дека собранието може веднаш да донесе нова одлука, но како што велат, треба да внимава на рокот во кој ќе почне примената на законот, но и да води сметка за рамноправност на должникот и доверителот. Здруженијата на граѓани пак се сомневаат дека зад одлуката на уставен стојат интереси на големи компании кои бараат наплата на заостанат долг.